Бројки со Наташа Мерсовска на Радио Слободна Македонија. Добар ден, ја слушате економската емисија Бројки на Радио Слободна Македонија. Оваа недела се одржува саемо за градежништво на кој се понудени различни поволности за купувачите околу купувањето куќа или стан. Колку компании се присутни и што може да добијат граѓаните, ќе разговараме со Роберт Ход, председател на Комората за градежништво. Добар ден, Ход, ви благодарам што извоивте време да гостувате во Радио Слободна Македонија. Ви благодарам на поканата. Ви благодарам. Саемо започна во понеделникот и ќе трае до утре до петок. Колку компании се присутни? Значи, на овој саем се присутни преку 100 компании, домашни, во главном домашни, има и странски компании. Посетеноста е добра. Што може да добијат граѓаните? Има ли одредени поволности, така беше? Овој саем е специфичен по неколку аспекти, значи не е класичен саем само на градежни компании и градежни материјали. На истото место се наоѓаат општините, банките и нормално Министерството за финансии, кој е и покровител на овој саем, поради проектите што ги следат Купи куќа, купи стан и Купи куќа за млади. Така да на едно место се наоѓаат голем спектар на услуги што се нуди на самиот саем, така да граѓаните можат на едно место да најдат многу информации што се однесува до добивањето на сопствен дом. Бидејќи на поранешните саеми беа компаниите, ќе се видеше што има како понуда, меѓутоа следниот чекор требаше да се оди во банка, да се оди во општина кој им треба плат. Сега сите се на едно место и тоа во многу го леснува, значи изборот на самиот купувач. Ги спомнавте двата владени проекти, Купи куќа за млади и Купи куќа, купи стан. А каков е интересот? За кој проект е поголем кај граѓаните? Во моментов без дискусија поголем е интересот за Купи куќа за млади. Јас и порано и на отварањето на саемот го кажав, бидејќи младите се основен таргет за купување на недвижности. Младите се тие кои немаат во принцип свој дом, односно нов дом, и тие се најглавниот таргет за купување на недвижности и од тие причини овој проект, иако е продолжение на проектот Купи куќа, купи стан, многу поголем интерес има за проектот Купи куќа за млади. Има два модели, за кој повеќе се заинтересирани? За учество или за плаќање рата? Од моето лично искуство, што се однесува кај мене, што се побарувањата во мојата компанија, во 100 на 100 сите се одлучуваат за субвенција на рата. Субвенција на рата. Има ли доволно локации за изградба на куќи? Никогаш нема доволно локации за изградба на куќи. Значи, тоа и не верувам и дека ќе се постигне таква бројка која ќе го задоволи пазарот. Меѓутоа, самата иницијатива на општините заедно со владата, каде што се иницира и се помага на самите општини во урбанизација на одредени локации, државни локации, кои ќе бидат понудени на пазарот за 1 евро квадрат, дава надеж дека во блиска иднина ќе има доволен број на локации кои ќе бидат понудени на граѓаните. Вие, покрај тоа што сте председател на Комората за градежништво, имате и приватен бизнис. Може ли да направите една паралела? Што е поисплатливо? Колку граѓаните ќе ги кошта изградба на една куќа? Паралела нема. Значи, стан и куќа е јаболко и портокал. Значи, секој производ си има своја клиентела, свој таргет, така да не можеме да направиме директна паралела што е подобро. Се разбира, интересот на граѓаните одлучува на кон која насока ќе се насочат. Ја можам да зборувам само во делот на изградба на куќи, каде што и со цифри и со услови можам да кажам што значи изградба на една куќа кај нас во нашата компанија. А тоа е на веќе обезбеден плац, као што рековме, веќе ќе се понудат плацеви од страна на државата кои можат да се купат со почетна цена од 1 евро квадрат. Цената за изградба на куќа во нашата маливме цените, значи оваа цена се однесува само за проектот Купи куќа за млади. И нормалната цена е 295 евра за метар квадратен, меѓутоа за проектот Купи куќа за млади ход ги намали цените на 280 евра. На страната на Министерството за транспорт има објавено неколку типски куќи, проекти за типски куќи. Има ли интерес од граѓаните да си го симнат овој проект или сакаат сами да се изработат проект како би сакале да изгледа на нивната куќа? Точно така, ние како комора сме во
постојан контакт со Министерството за транспорт и врски, тоа е наше ресорно министерство, ние таму припаѓаме. И информациите се дека има огромна посетеност, значи илјадници симнувања на проекти, што значи дека во наредниот период очекуваме сите тие проекти да дојдат во градежните компании и да се гради по нив. Градежните компании изјавија дека нема простор за пад на цената на метар квадратен и покрај тоа што интензивно се гради, посебно во главниот град. Колку се издржани нивните изјави? Ова прашање веќе го повторуваме неколку години уназад. Постојано мене, како председател на Градежната комора, постојано ми е поставувано ова прашање. Не е дали ние ќе го кажеме тој или нема да го кажеме. Уназад пазарот потврди дека градежниот сектор е стабилен, пазарот на недвижности во Македонија, за разлика од околината, збориме соседните земји, е стабилна и нема големи осцилации на цените. Водејќи се од тие параметри, ние потврдуваме дека нема услови, односно не очекуваме пат на цените на метар квадратен на стан. Имате информации колку изнесуваат цените во соседните земји? Па сите ние знаеме, слушаме, точни статистички податоци можеби нема, меѓутоа бидејќи околината ни е многу добро позната, имаме деловни контакти со наши деловни партнери, знаеме дека цените драстично се намалени во споредба со минатиот период во соседните земји околу. Во соседна Грција интензивно беше македонци да купуваат таму. Има информации колку е сега цена? И дали купуваат се уште? Неофицијални информации, меѓутоа, ако така можам да кажам, потврдени од наши пријатели, дека се наоѓа за 500 евра на, ајде да речеме, и на прва линија до морето. Господине Хотов, да предлагам да направиме мала музичка пауза, да ги слушнеме рекламите, па ќе продолжиме со разговорот. Гостин во емисијата Бројки, председателот на Градежната комора Роберт Хот. Господине Хот, согласно новиот закон за градба, сите новоградби треба да бидат енергетски ефикасни. Но одамна гостин во емисијата Бројки беше директорот на Агенцијата за енергетика Александар Дуковски, кој најави дека наскоро ќе стартуваат контроли, а казните за сите прегршители може да достигнат до 10.000 евра. Колку новите објекти се енергетски ефикасни? Што се однесува од аспект на Градежната комора и нашите членки, јас сум убеден дека голем број од нашите членки, уште пред да се донесе овој закон, градеа и продолжува да градат енергетско ефикасни објекти. Тоа е затоа што во нашата комора членуваат многу големи компании во областа на високоградбата, кои се и бренд компании. Како постои на пазарот голем број инвеститори, можеби кои не ги почитуваат овие услови, односно барања, но сепак мислам дека се тоа мали инвеститори кои можеби еден објект градат, не повеќе од 2, додека овие брендираниве, така да кажеме, големи имиња во градежништвото кои се и наши членки во областа на високоградбата и пред да се донесе законот граде ефикасно, енергетско ефикасни објекти. Ја споменавте ваши членки, колку членови брои вашата комора? Градежната комора на Македонија при Сојузот на стопански комори брои преку 400 членки. Може да се каже 90% од градежниот сектор се веќе наши членки. Ние одиме со индиција сите да ги зачлениме, да направиме комората и коморското работење, значи не е едно досадно работење кога што луѓето само плаќаат чланарина, туку буквално да се грижиме и за остварување на правата на нашите членки и промоција на нашите членки на самиот пазар. Така. Околу енергетската ефикасност ќе се навратам. Како граѓаните да препознаат енергетски ефикасен стан? Дали доволно само да се обратат кај некои од познатите инвеститори? Или треба да гледат тоа прашање на стручноста на самиот купец, каде што не можеме да очекуваме дека сите купци се и стручни лица и е многу тешко и скоро невозможно да се на око препознае енергетски ефикасен објект. Бидејќи тоа се одредува спрема новиот закон, значи за секоја апликација за градежно дозвола мора да има и еден елаборат кој се вика елаборат за енергетска ефикасност. Тој елаборат го изготвуваат лиценцирани компании во таа област кои го гледаат основниот проект и даваат мислење дали самиот проект е
енергетски ефикасен и доколку нивното мислење е негативно или имаат забелешки, они предлагаат да се измени основниот проект и со тие измени да таков да аплицира за добивање на одобрение за градба. Така да сега законот не дозволува во оној теоретскиот дел да има такви објекти. Да има објекти кои не се енергетски ефикасни. Втората фаза е самата градба и надзорот да го спроведе оно што е направено во основниот проект и што е наведено во секоја сфера, а посебно во сферата на енергетската ефикасност. Тука секогаш постои можност за манипулации, меѓутоа пак ќе повторам. Сите тие кои ги прават тие манипулации не се големи компании кои ценат за своето име, кои сакаат своето име и својот бренд да им постои на пазарот, туку тоа се, ние ги викаме компанија за една намена, кои еден објект ќе направат, ќе го продадат и тоа е нивната приказна. Градежните компании имаат полни раце работи во 2016, така ќе остане ли градежништвото двигател на економскиот раст и оваа година? Точно така, ние постојано го збориме, ова го повторувам веќе 2 години, дека градежништвото не само јас, туку тоа се и официјални податоци на Завод за статистика. Градежништвото е двигател на економскиот раст во Македонија. Градежништвото доживува ренесанса, значи новите генерации на градежници не се сеќаваат на ваков раст на градежништвото. Можеби постоел во минатото, кога се градела нашата држава, меѓутоа во поново време сите ние кои сме сега градежници не се сеќаваме на нешто приближно на ова што денеска се случува. Видите, тоа не се само бројки, не се само кажување на градежниците или да речеме на Заводот за статистика, тоа е евидентно за секој граѓанин. Секој граѓанин може да види дека во нашата држава каде да се тргне, на било кој пат, на било која локација, секаде има активности градежни, секаде има поставени знаци за работа, се градат згради, се градат капитални објекти, на секаде се гради во Македонија, така да тоа е евидентно, тоа се гледа, тоа не се само бројки. Има ли доволно работна сила да ги задоволи сите овие потреби? Веќе не. Значи, тоа е еден од најголемите проблеми на градежниот сектор во иднина ќе биде обезбедување на работна сила и на како стручна, така и основна работна сила, просто буквално работници, градежни работници, бидејќи обемот на работа се зголемува со геометриска прогресија, а градежниот сектор нема токав капацитет на работници и тука ќе мораме да поработиме во иднина на обезбедување на градежни работници, стручна сила, заедно за да се справиме, односно за да го изградиме ова што сме го започнале и сите нови проекти што следат. Ако може да ме кажете само во моментов колку лица се ангажирани во градежниот сектор за изградба на се? Искрено немам информација, меѓутоа имам информација дека нема слободен градежен работник, тоа ви потврдувам на пазарот на труд, каде што може да каже дека еве јас сум невработен, не можам да најдам работа. Тоа ви покажува дека сите градежни работници се ангажирани во овој момент. Моето последно прашање до вас, господине Хоте, кои ќе бидат идни приоритети на Комората за градежништво? Градежната комора постојано работи, постојано има проблеми. Градежништвото е динамична гранка, значи секој ден има нови проекти. Сведоци сме оваа година на еден нов проект Купи куќа за млади, најава на нови инфраструктурни капитални инвестиции во градежништвото, така да ние сме динамична гранка и постојано нормално е да имаме проблеми и да ги решаваме тие проблеми. До сега неуспешно ги решаваме сите проблеми што се однесува на нашите членки на градежната комора. Имаме прекрасна соработка со институциите, они имаат слух за нас. Сепак сме ние една голема комора каде што врзуваме огромен број, ви кажав, можеби 90% од градежниот сектор е кај нас и соработката ќе продолжава и понатаму во секојдневна комуникација сме со нив, сите проблеми кои се реални, да се разбереме, решаваме реални проблеми, ни излегуваат во пресред и ги решаваме. Со какви проблеми најчесто се соочувате? Па тоа се технички проблеми, значи веќе не се големи проблеми. Проблемите се од технички карактер затоа што градбата, односно
самата експанзија на градежништвото е голема и во самиот што ви реков, во таа динамика нема време да се решат сите детали. Сега решаваме детали. За секој проект е посебен детал, каде што можеби не е предвиден добро, каде што треба да се измени за да функционира самиот проект. Господине Хот, јас ви благодарам што бевте гостин во емисијата Бројки. Ви благодарам и на вас. Да слушнеме малку музика, а потоа и најважните економски настани. Во емисијата Бројки ве информирам и за најважните економски настани оваа недела. Нова инвестиција во Демирхисар. Германската СТС Текстил ќе инвестира 4 милиони евра во некогашниот погон на Застава и ќе отвори 150 работни места во првата фаза, а во наредниот период бројката ќе надмине 1000 вработувања. Ова е втора голема странска инвестиција во овој регион. Фабриката во Демирхисар е доказ дека владата работи на привлекување инвестиции во сите региони, а целта е обезбедување работни места и подобар стандард за сите граѓани, изјави вице-премиерот Владимир Пешевски. Граѓаните на Демирхисар, ова ќе значи, после подолго време, конечно отварање на нови перспективи во поголем износ. Претходните инвестиции помогнаа, но мислиме дека со оваа инвестиција и ќе се постигне драматично намалување на невработеноста во општината. Градежништвото и оваа година ќе биде двигател на економскиот раст. Најавените инфраструктурни проекти ќе им обезбедат работа на домашните компании, кои очекуваат со зголемениот обем да ангажираат и нови работници. Пораст се очекува во сите сектори: ниско и високо градба, инфраструктура и изградба на станови. Во најголем интензитет го рачунаме на изградба на инфраструктурни големи објекти, дека ќе бидат и малку и тие домашни компании кои ги имаме, па ќе мора и самите да увезуваат поготово кадар. Не сме намислува дека нешто нашите градежници не се присутни во странство затоа што во моментов не може да добијат работа или не знам што, мислам дека се поконцентрирани на домашен терен. Затоа што секако изградбата на домашен терен е поедноставна за сите фирми. И сите гледаат прво дома да завршат работа, па да одат до странство. Во првото тримесечие од 2015 година градежништвото остварило околу 35 милиони 426 милиони денари реализација и бележи пораст од 11,7% за разлика од истиот период во 2014 година. Државата преку проектите Купи куќа, купи стан и Купи куќа за млади го стимулира градежниот сектор, но и овозможува на младите да го решат стамбеното прашање под поволни услови, изјави министерот за финансии Ставревски. Градежништвото е потпора на македонската економија. Тоа е поддржано на повеќе начини, прво преку растот на јавните инвестиции, односно крупните капитални проекти, врз основа на што минатата година за 9 месеци градежништвото оствари реален пораст од речиси 12%. Токму изградбата на патната инфраструктура е еден од главните приоритети на владата. Наскоро ќе биде објавен оглас на кој може да конкурираат градоначалниците и да добијат пари за да изградат локални патишта до нивите, фармите и другите земјоделски капацитети. Максималната сума која може да ја добијат изнесува 1 милион денари. Да аплицираат и да добијат средства од програмата за рурален развој кои што се исклучиво за оваа намена и да можат да им подготват инфраструктура на земјоделците и да им го подобрат стандардот, односно да можат нормално да пристапуваат и да комуницираат од своето место на живење во одредени населени места во руралните општини до местото каде што ги извршуваат своите земјоделски активности. Крајот на март стартуваат нови нискобуџетни авиолинии. Од Скопје ефтино ќе се лета до Берлин, Братислава и Копенхаген. Цените за нискобуџетните летови се за 2,5 до 4,5 пати пониски отколку оние во редовниот авиосообраќај. Ефтините авиолетови кои што ги воведе и финансиски ги поддржува владата се од големо значење и за домашната економија и за македонските граѓани. Од една страна преку нив голем број на странски туристи доаѓаат во Република Македонија и на тој начин обезбедуваат девизен прилив за домашната економија, пред се во областа на туризмот, но и во околу 20 на други стопански гранки кои што се во директна или индиректна релација со туризмот. Од друга страна, за нас како влада многу битно, обезбедуваат поголеми можности, поголема мобилност за македонските граѓани да патуваат низ Европа по поевтини цени и на тој начин да ги реализираат своите потреби, независно дали се од областа на бизнисот, економијата, образованието, туризмот или друг вид на социјални потреби. По двомесечниот прекин поради заградувањето Југохром продолжува со работа. Од менаџментот велат дека во фабриката напоредно ќе се поставуваат соодветни еколошки филтри. Во завршна фаза сме со дозволата за градба, таа треба да биде готова во наредните 10 дена.
веќе избравме фирма изведувач на градежните работи и uglavnom стремен во целост да ги исполни сите обврски за исполнување на системот на отпрошување во рокот, законскиот рок даден од владата на Република Македонија, тоа е 31 октомври 2016 година. Некогаш најпознатиот охридски хотел, а денес споменик на културата. Хотелот Палас ке се обнови со сместувачки капацитет со 5 звезди. Инвеститор е компанијата Охрид Турист. Ќе остане исти изгледот со тоа што е дозволено оној ресторански дел кој што беше дограден во минатите години, да се промени фасадниот изглед, односно да се направи фасада која што ќе соодветствува со постојната фасада на хотелот. Еврокомесарот Јоханес Хан во Брисел беше домаќин на министрите за транспорт и енергетика на 6 земји од Западен Балкан. Министерот Владо Мисајловски ги представи приоритетите за македонските инфраструктурни проекти. Потенцирава дека железницата, односно коридорот 8 останува повторно еден од најважните проекти во Република Македонија, кој ќе ни требаат дополнителни средства да можеме да добиеме од ЕУ фондовите за целосно имплементирање на коридорот првиот, вториот и третиот, односно комплетирање на целата секција, што јас се надевам дека веќе ќе има слух од Европска унија за овој голем проект на Република Македонија, заедно со нив дека ќе го изградиме во наредните години, а од друга страна ги формира за сите оние проекти што се случуваат во Република Македонија, идни проекти од каде што ќе бараме и дополнителни ЕУ грантови. Сојузот на стопанските комори и амбасадата на Кина организира бизнис настан за можностите за македонските компании за извоз и соработка со кинеските. Во изминатата 2015 година, за време на самитот 16+1 кој што го посетивме во Кина, на маргините подпишавме еден многу значаен договор со најголемата организација во Народна Република Кина, која што има некаде над 4 милиони членови во своето членство, со кој што договор ни се овозможи практично пенетрација на азискиот пазар преку Народна Република Кина. Меѓутоа се отворија доста можности за заедничка соработка на кинеските компании од вид на инвестиции во Република Македонија. Првите резултати веќе ги гледаме од тој договор кој што ги подпишавме. Иницијално веќе 3 компании има кои што почнаа со своите операции во Република Македонија, дали како joint venture или како brownfield инвестиции, и се надеваме дека резултатите и зголемувањето на бројот од вработувањата кои што ќе ги видиме од овие компании на бенефит на воопшто на македонските компании, исто така и на македонската економија, ќе бидат видливи некаде при средината или крајот на годината. Над 7700 слободни работни места на пазарот на труд. Менаџери, професори, продавачи, инженери се само дел од позициите за кои се бараат работници, објави Агенцијата за вработување. Во исто време државната статистика објави дека последниот квартал минатата година стапката на слободни работни места изнесувала 1,5% или се барале околу 7000 работници. Најмногу над 2000 лица за преработувачката индустрија. Трговијата на големо и мало имала потреба од над 1200 лица. Градежништвото над 600 и транспортот и складирањето над 550. За пополнување на слободните работни места, работодавачите може да ги користат бројните бенефиции кои ги нуди државата. За обука кај познат работодавач, за практиканство за млади до 29 години, поддршка од 1500 евра има и за малите и средни фирми кои ќе отварат нови работни места. Продавците може да се запознаат со сите видови мерки на помош кои што ги дава владата за отворање на нови работни места, а невработените лица може да се запознаат со можностите кои што им стојат на располагање да се вработат во компаниите кои што бараат вработување. Како влада ќе продолжиме и во идниот период со сериозна финансиска, структурна и советодавна поддршка на процесот на отворање на нови работни места, затоа што е добар и за компаниите, се зголемува нивниот потенцијал за раст и за развој, а особено битно за нас како влада се вработуваат граѓани на Република Македонија. Околу 32.600 пензионери досега искористиле можноста за бањско-климатска рекреација на трошок на државата. Проектот продолжува и годинава и според планот на владата ќе опфати нови 5.500 пензионери. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски вели дека се работи за многу значајна мерка за повозрасни граѓани. Јас во неколку наврати имав можности да ги посетам, да поразговарам со нив, да видам како се одвиваат работите и тие искажаа висок степен на задоволство и токму затоа владата го продолжи овој проект и за оваа година. Така што проектот опфаќа 6 полни пансиони во кои што влегува 3 оброси во денот, бањско-климатска, бањска терапија и повеќе други работи што влегуваат во севкупниот ангажман, вклучително и надзор на лекар и
постојани прегледи за оние за кои што тоа им е потребно. Така што се работи за еден многу значаен проект за пензионерите, особено за оние кои што немаат доволно средства сами да ги покријат трошоците за одење на бање. Овде завршува уште една емисија бројки во продукција на Радио Слободна Македонија. Денеска 3 март со мен уредник и водител Наташа Мерсовска и Далибор Зафировски техничка реализација. За нови содржини слушајте на и наредниот четврток во истиот термин. Јас ви посакувам убав ден. Бројки со Наташа Мерсовска на Радио Слободна Македонија.